Бугарија стави рампа за почеток на преговорите на Македонија со Европската Унија. Бугарскиот амбасадор на состанокот со колегите од земјите членки во Брисел го повтори ставот на источниот сосед дека не се исполнети условите за добрососедство. Премиерот Заев ова гледа непријатна порака, но се надева на решение за спорните прашања. Според Заев, Софија го прекршила членот 2 од договорот за добрососедство. Не може да се каже дека тоа е вето, блокада или слично, но е негативна, непријатна порака. Членот 2 од договорот, прочитете го, кажува многу јасно дека Бугарија треба да не поддржува, дека ќе стори се да не поддржува целиот овој процес. Истовремено еве јавно ги коментирам денеска ставовите, со тоа сакам да испратам порака и до Бугарија да бидеме паметни. Навистина ние немаме договор со кој што сме прифатили заедничка историја. Иако заедничка историја постои за цела Европа, за цел Балкан. Опозицијата со став дека по овој неуспех, но и поради лошото менаџирање на ковид кризата е потребна широка влада за национален спас. Лидерот на ВМРО-ДПМН Мицковски истакна дека е поразена политиката на Заев за свитка на кичма. Но на кое што денеска ни се случи е уште еден доказ за националната катастрофа која што ја донесе Зоран Заев и на македонската нација, на граѓаните на Македонија без разлика на нивниот етнички состав, но и на македонската држава. И во име на тоа најчесно би било тој неговиот тим политичари веднаш да заминат и да организираат предвремени избори на кои што би можеле граѓаните во термин во кој што нормално здравствените услови ќе дозволат да се случи такво нешто. Исто размислуваат и лидерите на Алијанси Алтернатива Села и Гаши. Во овој момент единствено што треба да се случи и што е реално и како што функционира и собранието, треба да има влада за национален спас, широка влада помеѓу сите политички актери. Ние сме во ситуација кога владата нема мнозинство. Без разлика што цело време имат изјави од типот дека 4 години ќе владеат. Не може да владаат ни 4 дена. Да направиме широка влада што е можно побрзо, да одиме на нови избори што е можно побрзо и ова волја на граѓаните, на оваа држава, да се одрази позитивно врз граѓаните. Дискусијата за преговарачката рамка се префрла на Советот на министри кој ќе се одржи на 17 ноември. До тогаш треба да биде известно дали е можно поместување за спорните прашања меѓу Скопје и Софија. Бугарија и натаму инсистира на признавање на бугарски корени на македонскиот јазик и идентитет. Македонската влада ги одби ваквите ставови. Во меѓувреме Заев треба да има онлайн средба и со бугарскиот премиер Борисов и со председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен.